Некаде во 19. век денешно Берово било село со мал број на жители и со мала дотраена црква. Поимотните тогашни мештани решиле да направат за селото и верниците нова црква. По собирање на потребните дозволи со многу услови и со многу мака е одредено и местото и времето на градење на црквата. Да биде ниска под патот, да не се гледа, да започне и заврши градењето за 40 денови и парохискиот свештеник поп Пецо својата најмала керка да ја даде во харем. Така е изградена манастирската црква за 40 дена, измачкана од надвор со саги да не биде приметена, но сепак проблеми имало. Оваа црква за која сега зборува и раскажува само историјата е темел на денешните темели на женскиот манастир во Берово. Прв женски манастир кој од своето отварање па до ден денешен не ги затворил портите за монашкиот живот, а посветен е на свети архангел Михаил. Во моментот во женскиот манастир во Берово предстојуваат три монахини. Освен секојдневните обврски на монахините, тие работат и изработуваат мозаици, работат со предмети од глина, го прават беровското сирење со зачин, прават мед, сладко од шумски јагоди. Иако овој манастир е од затворен тип, во него не може да се преспие, но сепак за посетители е отворен секогаш. Тука може да се почувствува мирот на духовната радост и да уживате во гостопримството и мирот што го нудат. Може да учествувате во манастирските служби и послуженија.